Бидејќи јасно е дека во овој процес печат и конечна одлука ќе направат граѓаните. Она што е наша задача е да извлечеме што е можно повеќе во дадените околности, знаејќи дека решение значи дека и Грција треба да се согласи со решението. Мислам дека е исклучително важно да се покрие стравот дека од поминувањето на линијата, која што значи решение на надминување на разликата околу името со Грција, на некој начин ќе биде загрозен идентитетот на македонците. Мислам дека тој страв мора да се покрие и има повеќе начини како може тој страв да се покрие. Е, сега, да ве прашам, не можеме да влеземе во решение што ќе го остави тој страв. И има разли начини како тоа се направи. Е, сега, кога медиаторот го прашувате дали идентитетот на етничките македонци е дел од овој процес, тој секогаш децидно вели не. Но кога го прашувате зошто вашите предлог пакет решенија содржат одредници за јазикот, одредници за државјанството кои што некои го доведуваат во врска со етничкото потекло на делот граѓаните на оваа земја, тој тоа го сведува на технички аспект, на формулар кој што за секоја земја треба да се пополни и да го има во рамките на Обединетите нации. Прво, самиот факт, предметот на оваа разлика, на овој спор, името наше, самото тоа имплицира и прави простор за овој страв. И токму заради овие нејасноти, без разлика каков ќе биде одговорот на медиаторот, ние мора да најдеме начин да го покриеме тоа, бидејќи нема да има решение во спротивно. Второ, она што на Атина и е очигледно во интерес, тоа е да направи дистинкција меѓу нашата држава Македонија и нивната провинција Македонија, што е дел од друга држава, нивната држава Грција. И таа дистинкција треба да биде што е можно поприфатлива за нас и треба да биде исто така прифатлива и за нив. И исто така прашање е кој ќе ја применува, каде се ќе се применува таа дистинкција. Тие се најсуштинските елементи на прашањето. И она што е важно е ние и Република Македонија и Република Грција да најдат начин ова да го затворат така што ќе ги покријат клучните интереси и на другата страна. Мислам дека тоа не е невозможно ако има политичка волја. И се надевам дека таква политичка волја ќе се верифицира на некој начин и низ процесот што го води медиаторот Нимец. Но сепак сметате дека има и идентитетски одредници кои што би биле опфатени со тој евентуален пакет решение. Природата на спорот имплицира, бидејќи се работи за името или на Република Македонија, и затоа треба да се најде начин тој страв да се покрие. Да има сигурност дека инаку нема да има решение на овој проблем. И мислам дека, и ќе повторам, вие велите, неколку пати сум кажувал, мислам дека пак ќе кажам, бидејќи е важно. Прилеку клучно е ова прашање за државноста на Република Македонија, за еднината и за нашето наследство на некој начин, за да се мисли на политички кариери, на, мислам дека клучна работа е собствената совест, и затоа нити може да се прифати прашање што се смета за лошо, само за да има решение, нити може да се одбие прашање што ги покрива основните работи и за кои би биле спремни да излеземе пред јавноста и да кажеме зошто ова ги покрива основните работи. Исто така е многу важно да се знае дека нерешавањето на прашањето создава една неизвестност, бидејќи важно е за државноста на Република Македонија, за зацврстувањето, за стабилноста, за просперитетот, за еднината, да ги отвориме овие врати. И вратата на Европската Унија, и вратата на НАТО Алијансата. Тепајки се со Грција, нема да успееме,
ние на некој начин тоа го пробавме изминатите години, бидејќи за членувањето значи дека утре ќе седиме на иста маса, ќе станеме сојузници и ние мора да најдеме начин Грција да сака да не види внатре. Кога... Или да биде невозможно да не бидеме таму. Кога...